Почитувани слушатели од Требиште, еве одиме во гора со нашиот брат Аднан Ќајлев, кој е заменик председател на Македонската политичка партија, а исто председател на Друштвото Гора. Аднан, добро утро и кај вас. Добро утро, брато. Еве, ние прв разговараме Ицо Најдовски од Радио Трипати Зет во Мелбурн. Се интересираме за пописот. Слушаме дека албанците не сакаат да го признаат македонското население во Гора, а исто така и во Лобрдо. Вие сте еден од поголемите активисти заедно со другите. Како е на терен, како е состојбата со македонците? Бога ми, тешко е за моментот, јер ние сме барале да ни се знаат нашите права као македонци, е како потекло ни е нашето, исторички, моментално, ние сме македонци, јер наш мајчин јазик е македонски. Колку... Власот тука во Албанија нам говора за нашите елементарни права, што се потеклото, јазикот и така натаму. И ние сме во моментот во тешка ситуација, пошто властот е, ние мањина сме, 9 села во подрачето гора, во Албанија само. И ка мањина да, немаме овие права. Исто така и нашите луѓе, они се поделили другите големи партии што во власт, како демократска партија, во социалиста, и така ситуација е многу тешка. Кажете ни, колку време сте вие, ако порано знам, Мемет Оджа беше од Гора, колку... Да, назив докле, Мемет Оджа и друге, Кажи ни дали ти вчера беше на состанокот со министерот Поповски? Да, сум бил. А како, што се зборуваше на состанокот? Па на состанокот се зборуваше да имаме да се рекларисаме, ние сме македонци и ова се знае, ама ова не се прави во канцеларија, ова се прави на теренот. Разумеш? Да. Да, и јас објасни на министар Поповски. Да. Му кажа, јер влада зела и има е има казна голема. Околу 750 евра, ако ти не се, ако ти се менјаш нација, да те казни. А има и казна. И нашите луѓе се исплашиле, има страх, и за некој се напам некако факе, ќе оказнати кој ќе одговора. Да, многу тешко. Кој други беа присутни од македонците со министерот Поповски? Па тука биле и госпожа Валентина, та што е во погодна сопори и на македонски факултет, тука деканатот во Универзитетот во Албанија во филологија. Биле присутни ова Филинден друштво. Никола Ѓурѓе. Никола, да, Ѓурѓе. Ние од гора сме биле. И од преса била Лена. Од ова билиш. Лена, оформи. Да, што е советник. Лена била, да. Лоровска. Да, Лоровска, Лена, да, се знаеме со Лена. Кажи ни, дали ќе превземите нешто, дали ќе го признаете пописот на Албанија без да ве попишат како македонци? Ние не опризнаме пописот. Ја за ова смиде пред две недели време на прес-конференција со горците, со црногорците и со србите, исто така и со ова власти. И сме објавиле што ние не опиваме, јер има голем притисок од властот тука, на малцинствата. И пописок не опознаваме.
Значи нема пописот да го признаете? Ние официјално не. А што вели ОПСЕ, Европа? ОПСЕ и ова друге ние има капараме ево на година време со ОПСЕ, со ова Европа. Се едно сме се боткале така и ништо не летија. Не помагаат. Не ми признали нам. Дали ви помага Република Македонија? Република Македонија толку може да помага, да, они се тие се бара, ова ама толку може да стигне, да бидеме честно и јасно. Така. Толку може да биде, не помага, да, не можеме да речеме. Ако еве во Македонија се пописот, а без албанците во комисијата нема попишување. Зошто од македонците нема во пописните комисии и во прашалникот? Да, знаме се, а кај нас, например, во Гора, или во Голобордо, овие нам не ни го признале, сме барале и ние да имаме луѓе наше во екипата, а барале? Не, а? Не. Добро, на крајот сам... Аднан, кажи ми на крајот, колку македонци има во Гора, горе? Па во Гора има около 7000. 7000. Во Косово колку има македонци од... Во Косово се више, они се... Од 18 села во Косово се. А во Гора, во Албанија, колку села сте? 9 села сме ние. Чисто македонци? Чисте македонци. Чисте. Нема од албанците во тие... Нема, ни еден албанц нема, не. Ни стигаме, ни влам, ни само македонци. Добро, Аднан, јас ви благодарам што ни одговоривте за пописот, да ни кажете каква е состојбата. Ние понатаму ќе продолжиме да се од овде од Австралија и со вас во Гора. Благодарам ја на вас и мојот телефон е отворен за вас, браќа, кога да сакате вие. Извинима се, имате како ти? Ицо Најдовски. Ицо, во пресвасно се... Да, во преста тоа беше. Благодарам и све, да имаш најубаво живот од твојот брат. Благодарам многу, пријатно, а да се борите на теренот. Пријатно. Од Мелбурн, ајде и тоа, ајде. Ајде, жив да бидеш. Фала, пријатно.